Непокриен без елементарни услови за пласирање на храна и производи без вода и тоалет. Продавачите на пазарот во Кочани предходниот четврток на виделина ги извадија недостатуците на просторот на кој се продава храна. Бараа подитно да се преземат мерки од страна на надлежните за покривање на градскиот пазар, за да може да се продава по хигиенски храна, но и на лоши временски услови. За ситуацијата на пазарот свесен е и првиот човек на Општина Кочани Љупчо Папазов. Вели дека пазарот ќе добие нов модерен изглед со нови содржини, осветлување и целосно ќе биде покриен. Ке го уредиме овој простор, ке му дадеме нова содржина со тоа што ќе го затвориме, ќе го осветлиме, ќе овозможиме загревање и вентилација и распоредот на тезгите и на местата за продажба на земјоделските производи и на останатите прехранбени производи кои се предмет на излагање во на градскиот пазар ќе добијат една нова димензија со тоа што ќе имат и во лоши временски прилики и во зимски услови да престојат и купувачите и продавачите на еден простор кој ќе биде убав и пристоен за еден ваков за една ваква намена и за функциониране на еден современ пазар. Впрочем, затворањето и целосно уредување на градскиот пазар во Кочани е едно од предизборните ветувања на актуелниот градоначалник Папазов. Но како што истакна, тој оваа тековна година можно е само да се изработи проектот, а реализацијата на терен ќе започне наредната година. Се уште дел од земјоделските производи се продаваат и на земја и на несоодветни поставени тезги и во исто време се загрозува и безбедноста и движењето на луѓето на самиот простор, но сметам дека со една ваква инвестиција и со анимирање, односно со една поширока дебата со граѓаните, можеме да внесеме нови, модерни, современи содржини. Го имаме тоа како перспектива, но мислам дека нема да успееме во делот на реализацијата, во делот на изработката на проектот, да, влезено е како можност за финансирање и ќе се обидеме да го изработиме пред проектот за оваа година, а можноста за реализација во следната година да. Во останатите општини од истокот ситуацијата со пазарите е различна. Во Штип се чека целосно покривање на градскиот пазар, но затоа затворен пазар имаат Виница и Делчево.